Се наоѓаме на 900 метра надморска висина. Рај. Како менаџер на овие големи објекти сме од 2004. Грото на времето ни е работа. Работиме, се реновираме, со нови семени идеи за понатамошно развивање на овие бањи. Ќе работиме додека сме живи и на пензија да одам, тука ќе бидам. Тука ми е местото. Ако треба и тука ќе спијам, ако не можам до дома да одам. Меѓутоа, поради атар на 200 вработени во моментот и планираме уште 200 други со нов хотел во истиот амбиент, веројатно овде ќе спијам. Моето мото е само работа. Нема одмор. Нема спиење. Нема годишни одмори одредени. Да се проширам во овој сиромашен крај. Да вработам што повеќе млади. Младите нема каде да ни одат. Имам намера и сме во тек со државата за дозволи за градба, едно друго со земјиштето во овој локалитет. Проектите ни се готови, хотел со 150 соби, ама со пет звезди. Во се ќе биде посебно. Од кујна, базени, третмани, персонал, ќе биде супер лукс. Трчаме за европски ниво. Кога гледаш дека си успевала во нешто, си стигнала кај што си сакала и ги утврдуваш твоите можности, дали си за таа работа, дали те бива да бидеш менаџер. Ако успееш во нешто, е, викаш, во себе стигнав. Сум менаџер. Не можам јас само сама да бидам добар менаџер. Меѓутоа ми треба и добар колектив, со добри вработени, успешни професионалци, се стигнува се. Стигнувам и домашни потреби, семејни потреби да ги исполнувам, да одржувам куќа, да гледам маж, да воспитувам ќерки, да стигнам до тука, да ги мажам, да ги образувам, да одат по мои стапки. Се радувам на моето внуче. Наоѓам време и со него малку да се занимавам. Бидејќи бабите за внуките и внуците се мед, мед и масло. Стигнувам во се. Морам да стигнам. Помалку спиење, повеќе време на семејството. За преку ден да имам време за работата. Така треба да биде, ако сакаш да успееш. Така мора да биде.